Наследените длабоки буџетски дупки во општините и континуираните обструкции од страна на централната власт, градоначалниците од ВМРО ДПМН ќе ги амортизираат со издавање на општински обврзници. Целта на издавањето на овие обврзници, што треба да се случи до крајот на годинава, е да не трпи реализацијата на проектите кои градоначалниците им ги ветија на сограѓаните во своите предизборни програми. Ова ќе биде прв пат во историјата на земјава да се оди на ваква варијанта и според проекциите придобивки ќе имаат и општините, а и правните и физичките лица. Општина Прилеп треба да биде меѓу првите општини кои ќе издадат вакви обврзници. Општина Прилеп за прв пат ќе влезе во фаза на би рекол издавање на општинска обврзница, нешто што ќе биде новитет за да се обезбедат средства за финансирање на други проекти, како што е кружниот тек во центарот на градот кај Тинекс, потоа влезот од другата страна, од кај Брод, потоа обиколницата Сивец и така натаму. Во актуелни состојби велат од ВМРО ДПМН е, заради непријателскиот однос на власта, општините се принудени сами да се борат и да изнаоѓаат механизми како да дојдат до нови инвестиции и средства за граѓаните, а издавањето на обврзниците ќе бил само еден од нив. Во купувањето на тие обврзници ќе може да учествува секое домаќинство, правно и физичко лице, а парите ќе се употребат за градење на капитални проекти, улици, патишта, булевари, водоводи, канализации, нови градинки и училишта, па дури и економски општински зони. За разлика од сега, кога каматната стапка за депозит во банка е до 0,5%, каматните стапки за 7 годишен период на граѓаните и компаниите кои ќе учествуваат во купувањето на овие обврзници ќе бидат 9 до 10 пати поголеми, односно од 4,5 до 5%. Така, општините ќе дојдат до свежи пари. Граѓаните и компаниите кои ќе дојдат до тие средства ќе можат да очекуваат за неколку проценти по висока каматна стапка и заработувачка, а додека населението многу нови проекти, објаснуваат од ВМРО ДПМН. Инаку, првата општинска обврзница, како нов инструмент за реализација на крупни проекти во општините, беше заговарана уште пред неколку години од страна на тогашната влада на ВМРО ДПМН. Но со промената на власта во 2017 година, оваа идеја се досега остана само на хартија.